Основци, средношколци, адвокати, нотари, граѓани денеска го посетија Основниот суд Куманово по повод Европски ден на граѓанска правда, 25 октомври, каде беше организиран отворен ден за граѓаните. Судиите вработените во судот одговараа на прашања на учениците кои се однесуваа на бројот на решени предмети и генерално за работата на судот. Основниот суд Куманово е со проширена надлежност. Постапува по сите видови предмети во граѓанска и кривична материја, по бројот на предмети и подрачјето кое го покрива и бројот на жителите во општините од североистокот, овој суд е меѓу најголемите во државата, трет веднаш по скопските. И според извештајот на Судскиот совет, Основниот суд Куманово последниве 4 години е ажурен суд. Во овој момент судот има избрани судии кои постапуваат по предмети кои се во помал број од потребното на судот. Се соочуваме со недостиг на судии поради пензионирање и одлив на кадар. Судот, согласно одлуката на Судскиот совет, треба да има 35 судии, а во моментов работиме со 20 судии и генерално покрај овој проблем ги покриваме потребите на граѓаните од регионот, вели вршителката на должноста претседателка на Основен суд Куманово Снежана Манев. Судската служба е добро покриена, наведуваат од Основниот суд Куманово.